Утрински стихови од Библијата. 28 декември. Ќе уживаме во делата на своите раце. Не ќе се гради веќе за да живеат други, ниту ќе се сади за да уживаат други. Векот на мојот народ ќе биде како векот на дрвото. Моите избраници ќе ги уживаат долго плодовите на своите раце. Исаија 65:22. Јас слушнав восклици на триумф од ангелите и од откупените светии, што звучеа како десетилјади музички инструменти, затоа што тие веќе нема да бидат вознемирувани и искушувани од Сатаната. И поради тоа што жителите на другите светови се ослободени од неговото присуство и неговите искушенија. Таму, кога превезот што го затемнува нашиот вид ќе биде отстранет и нашите очи ќе го гледаат оној свет на убавина, од кој сега само малку надзираме преку микроскопот. Кога ќе ги гледаме славите на небесата, кои сега оддалеку ги испитуваме преку телескопот. Кога проклетството од гревот ќе биде отстрането, целата земја ќе се појави во убавината на Господа, нашиот Бог. Какво поле тогаш ќе се отвори за наше проучување? Таму истражувачот на науката ќе може да ги чита записите за создавањето, не наоѓајќи никакви потсетници на законот на злото. Во сите создадени нешта, тој може да препознае еден ракопис. Во бескрајната вселена да го согледа Божјото име испишано со големи букви. И ниту на земјата, ниту во морето, ниту на небото нема ниту една заостаната трага од злото. Мојот народ ќе живее во мирни населби, во безгрижни одморалишта. Веќе не ќе се слуша за насилство во твојата земја, ни за запустување и разурнување на твоето подрачје. Своите ѕидови ќе ги наречуваш спасение, а својата врата слава.